Знаеме дека истрагата што ја води САД не ви е доволна, па го произвавте и обвинителството да го истражи џамбазот од Струга, но ние ќе ве прашаме едно. За кого зборувате? За кое обвинителство? За тоа што го води вашиот слуга, кој е под тотална контрола од ваша страна и фатен од глава до пети си. Зборувате за она обвинителство кое на чело го има Ислам Абази, кој не знае како завршил во вашите домови, а на сликите токму вашиот брат му стои над глава. Ако сте толку уверени во повикот до обвинителството, судот и антикорупцијската комисија, може ли во име на вистината да ни објасните како вашиот внук преку ноќ стана милионер со капитал тежок 32 милиони евра? Може ли вие и вашиот директор Фестин да ни објасните дали внукот во знак на благодарност се сликал со него пред да го добие грантот од 80.000 евра или по него? Господине Ахмети, бидејќи сте толку сигурни во она што го зборувате и лустрацијата што ја барате, може ли да ни објасните како се случи концесијата за хидроцентралите за 23 години? Америка веќе ве истражи и ги стави вашите на црната листа. Народот ве суди и даде доверба од само 4% на правдата за која постојано зборувате. И да знаете дека народот ќе ве казни на следните избори. Ако сте толку убедени во вашата невиност, тогаш поднесете оставка заедно со Мерко и вашите функционери и отворете пат за вистинска истрага. Но знаеме дека тоа не можете да го направите, затоа на крај народот ќе ви даде најдобра пресуда.